Почитувани граѓанки и граѓани, дозволете ми во мое лично име и од име на Министерството за внатрешни работи да ви го честитам 11 октомври, денот на македонското востание, најзначајниот датум во македонската историја. Денеска се навршуваат 81 година од почетокот на нашата борба за слобода, за демократија, за самобитност. 11 октомври е најсветлиот датум во македонската историја, кога ги продолживме нашите слободарски традиции кои што започнаа со Разловечкото, Кресненското, Карпошевото и Илинденското востание. На денешен ден, пред 81 година, партизанските одреди Гоце Делчев во Прилеп, Козјачкиот и Карадачкиот одред во Куманово ја расплантаа заедничката борба за слобода и самостојност на македонскиот народ и македонската држава. Заедно, борејќи се против фашизмот, допринесовме за глобален мир и просперитет. Токму на овој ден не обврзува сите генерации од современа Северна Македонија да ја градиме со напредок и просперитет. Затоа денеска од овде, од Женева, од пред Палатата на нациите, изразувам благодарност на нашите предци, на бројни жени и мажи кои што се бореа храбро за слобода и демократија во нашата држава. И ни оставија во аманат да ја градиме заеднички Република Северна Македонија, без разлика на национална или верска припадност. Денеска сите заедно го живееме сонот на овие храбри борци и сите заедно имаме обврска да продолжиме силно по нивниот пат, да ги оствариме нивните идеали и нивните визии. Денеска современиот патриотизам значи напредок и просперитет, одење сите заедно и сложно на патот кон европските интеграции за Република Северна Македонија. Нека е честит и вековит 11 октомври, денот на македонското востание. Да живее Република Северна Македонија.